Благодарам на поканата да бидам присутен на ова ваша конференција. Само неколку работи. Прво, сметам дека Република Македонија во исклучително тешка состојба. Во прашање еднината и демократскиот развој на Република Македонија и затоа се необходни промени. Во Република Македонија не можат да настанат никакви промени, ниту сега на 5 јуни, ниту на 15 септември, доколку креаторите на кризата не понесат политичка, но и кривично правна одговорност. Мислам дека од постигнување на пржевскиот договор до сега, освен формално-правно исполнување на некои дефинирани обврски, во суштина ништо не се промени. За мене клучно е промените или реформите што ги предвидуваше извештајот на Прибе, по тоа ништо до сега не видовме. Напротив, имаме системска блокада. Значи, сите институции во Република Македонија се блокирани за да не може да работат и да не се започне процес на утврдување на одговорноста. Наместо да ги менуваат министрите како што тоа го прави Деновиот Дуи, мислам дека пред се треба да се спроведи демократски процес во рамките на политичките партии и може би најдобро е да се променат лидерите на партиите ако сакаме демократизација на самите партии, а тоа ќе има силно влијание на демократизација на сите процеси во Република Македонија. Како партија ние денес побаравме Државната изборна комисија да достави извештај дали избирачкиот список е прочистен и дали има услови за кредибилни избори. Мислам дека и Цивел денеска потврди дека нити е почната била каква постапка за прочистување, нити тоа е можно. Зборувам формално-правна процедура, едно е вие да разговарате со особа, друго е тоа да се прочисти преку управна постапка, да ги бришите тие што не треба да бидат по избирачкиот список. Така да повеќе од јасно е дека прво, значи избирачкиот список не е прочистен, второ, што е најбитно, немаме ние слобода на медиумите, слобода на печатот, или по-конкретно, немаме објективно информирање за сите состојби што се случуваат во Република Македонија, а тоа значи дека на изборите граѓаните не можат да донесат правилен суд. Сите очекуваме дека граѓаните на крај ќе донесат одлука за тоа која политичка партија ќе биде на власт или партии, меѓутоа тоа не е можно ако немаме објективни точни информации за сите процеси што се случуваат во Република Македонија. И ние како партија, на крај со тоа ќе завршам, сметаме дека ако се пролонгираат изборите, треба Република Македонија да биде една изборна единица. Тоа е битен предуслов за демонтажа на еднопартискиот систем кој што 25 години е во Република Македонија. И на крај, сигурно дека очекуваме реформи, но очекуваме пред се подршка од граѓаните до специјалниот јавен обвинител, затоа што подршката од политичките партии не е искрена. Партиите подржуваат работа на специјалното јавно обвинителство тогаш кога се гори некоја друга политичка партија, не од собствената партија. Затоа сметам дека најсилно оружје на тоа на специјалното јавно обвинителство остануваат граѓаните, јавноста и незиното транспарентно работење. Благодарам.